Ни следат две битни утакмици во овие квалификации, последни. Има теоретски шанси да бидеме на тоа второ место, секако не зависи од нас, но ние ќе дадеме сѐ од себе да издвоиме максимални шест бода и ете во недела да се надеваме дека ние ќе бидеме на тоа второ место. Нормално, повредите се дел од фудбалот, но имаме квалитетни играчи, што мислам дека ќе го покажат квалитетот и ќе оправдаме, на пример, таа доверба на селекторот. Ние ќе ги анализираме ерменците, ќе видиме дека и се лошите страни и ќе пробаме да ги искористиме тие шанси и нормално да издвоиме победа. Да, офанзивата беше проблем, но мислам дека во иднина ќе гледаме да се поправиме, да постигнуваме голови и да бидеме поубедливи и поконкретни во нападот. Нормално, и Ерменија има шанси, и Романија има најголеми шанси, но имаме и ние. Ќе биде неизвесно, теоретски постои шанса ние да бидеме втори. Се надеваме, ќе дадеме сѐ од себе, да освоиме шест максимални бодови и да се пласираме ние во тој бараж.